Денес ние сме 30-та земја членка на НАТО, на иста маса со најмоќните, најсилните и најразвиените земји. Денес нашите граници се обезбедени, нашиот мир е загарантиран. Денес Северна Македонија е пред почеток на процесот на преговори со Европската Унија, кој што наскоро ги отвара и поглавјата и фондовите. Сето ова го остваривме, зачувувајќи го македонскиот идентитет, важен за нас Македонците. Благодарни сме и на Албанците, и на Ромите, и на Србите, и на Власите, и на Турците, и на Бошњаците, и на сите помалкубројни етнички заедници за солидарноста која што има во решавање на ова за нас многу важно прашање како Македонци. Како предводник на најголемата мултиетничка коалиција во државата, горди сме што успеавме заедно. Македонците, Албанците, Србите, Турците, Ромите, Власите, Бошњаците, сите. Почитувани граѓани, речиси три децении нашата држава споро чекореше кон интеграцијата во Европската Унија и НАТО. Наша цел поставена уште од денот на независноста на Републиката. 11 години со ВМРО-ДПМНЕ тоа беше невозможна мисија. Наместо интеграција, имавме изолација. Наместо напредок, имавме режим, етнички тензии и поделби. Ние за само три години покажавме дека можеме,